вршили притисок републичкиот обвинител Љупчо Коцевски врз вишото обвинителство за случајот со бонусите на екс-обвинителите од СЈО, кој лани во декември беше затворен од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција со која раководи Ислам Абази. Вишиот јавен обвинител Мустафа Хайрулахи во изјава за Канал 5 тврди дека Коцевски директно му посочил да внимава како ќе се постапува со предметот и да не се дава својство на оштетен на политичката партија ВМРО-ДПМН, која поднела жалба до Вишото јавно обвинителство за овој случај. Хайрулахи, како што вели, му одговорил на Коцевски дека тој ниту сака, ниту има надлежност да се меша во работата на предметниот обвинител Јован Цветановски. Републичкиот јавен обвинител Љупчо Коцевски телефонски ми се јави и во разговорот што го имав со обвинителот кај него во неговиот кабинет, ми рече дека треба да бидеме предпазливи по однос на одлуката на Вишото јавно обвинителство, по однос на поднесената жалба, односно дека не треба да се даде својство на оштетен на политичката партија ВМРО, бидејќи тие не се оштетени. Јас на тоа одговорив дека по проучување на предметот, обвинителот истиот ќе го реферира кај мене, па ќе видиме кој е ставот на обвинителот. Предметниот обвинител Јован Цветановски пак во изјава за Канал 5 вели дека бил запознаен со разговорот меѓу државниот обвинител Коцевски и Хайрулахи. За него пораката од Коцевски представува директна закана, но сепак вели нема да влијае врз неговата работа. Во врска со разговорот кој што го имал Мустафа со републичкиот обвинител, ми е пренесен веднаш. И тоа за мене значи директна закана, бидејќи едноставно во овие 20 години кога сум во обвинителството, не сум доживел ниту јас, ниту сум слушнал за таков вид на закана, да се внимава во врска на предметот. Предметот е сензитивен, точно е тоа, и тој предмет ќе биде последен како сите други предмети од таков карактер. Е мојата одлука ќе биде независна. Дали е на поведок скандал во јавното обвинителство, Канал 5 побара став од државниот обвинител Коцевски да одговори за ваквите наводи, но и на сомнежите на обвинителите дека може би постои поврзаност на овој случај со неодамна испратената работна група за надзор токму врз Вишото јавно обвинителство, за која вела дека не се случила во последните 5 години. Коцевски за Канал 5 категорично ги отфрла ваквите наводи како апсолутно невистинити. Вели, ниту во овој, ниту во било кој друг предмет бил вршен притисок. Во однос на извршениот надзор, вели дека тој бил дел од планираните контроли во сите виши обвинителства во државата. Воопшто не е вршена контрола врз предмети во работа, ниту врз конкретниот предмет кој се однесува на исплата на бонусни во поранешното СЈО, бидејќи тоа не беше ниту обфатено со одлуката за вршење надзор. Велат од преслужбата на републичкиот јавен обвинител, Коцевски појаснува и дека причините за надзорот биле подкрепени со соодветни судски одлуки во однос на постапувањето на одредени обвинители во Вишото обвинителство Скопје, како и со документирани наводи за мобинг, закани и притисоци со кои се соочувале вработени во службата.